постојаното надоградување на знаењето кон кое што се стремиме и со кое што се обидовме и со овој со оваа онлайн обука има за цел да го смени однесувањето, односно да ги смени навиките за пропишување на антибиотици на нашите здравствени работници. Значи, ние постојано работиме на оваа проблематика. Промената на навиките, за било какви навики во секојдневниот живот е многу тешко и покрај честопати големите сознанија, заради тоа е потребно овој тип на едукација постојано и континуирано да се обновуваат и да се унапредуваат. Универзитетската клиника за инфективни заболувања е една од клиниките која што најмногу користи антибиотици, меѓутоа заради тоа што таа е всушност центарот кој што ги згрижува најтешките болни во државата. Од општите болници најголемо пропишување на антибиотици имаме во Кавадарци, во Велес, во Кочани и во Куманово.